Да, во пониските места не се очекуваат врне жиот снег, само на повисоките планини и на повисоките места во југозападните делови од земјава, меѓутоа снежна покривка во градските подрачја нема да има. Се однесува на времето во следните денови, значи во деновите од викендот, ќе имаме веќе стабилна временска состојба, ќе имаме постудени утра со ниски утрински температури, а преку денот ќе биде во најголемиот дел од земјава стабилно. По одделни котлини ќе има појава на магла и таму дневната температура ќе остане пониска, а нов влажен бран повторно се очекува во среда кон крајот на денот.